Градоначалниците од истокот со очи широко отворени кон владата, оттаму очекуваат дел од кредитот тежок 250 милиони евра со кој државата ќе се задолжи за да ги одблокира општините. Од 11 општини од регионот, дури 5 се со сметки блокирани од доверителите за суми од неколку милиони денари. Под блокада се Берово, Пехчево, Делчево, Карбинци и Зрновци. Најкритична состојбата е во Берово и Делчево, каде долговите се колку еден годишен буџет. Обврските према доверители се над 22 милиони, обврските кон Светска банка по основ на задолжување се 18 милиони 699 илјади, обврски неисплатени кон советниците во износ од 1 117 илјади. Со најмалку 24 милиони долг е заглавена и малата општина Карбинци, која од поодамна се надева на помош од државата. Па во неофицијалните разговори, значи во најбрз можен начин, тоа е до крајот на месец се очекува да се деблокира сметката на општина Карбинци и да можеме да испорачуваме услуги према граѓаните. Иако не се блокирани, големи долгови бројат и општините Пробишти, Виница, Македонска Каменица и Кочани. Сите долгови главно се направени во минатите години, но проблемите се рефлектираат сега. Кредитирањето на општините е еден од начините на кои државата ќе им помогне, но според економистите постојат и други механизми за справување со ситуацијата. Закон за финансирање единици на локална самоуправа има институт кој што е наречен несолвентни општини, несолвентност кај општините, и тие одредби исто така мислам дека треба да бидат предмет на обсервација и евентуално за оние единици на локална самоуправа каде што тоа се задоволине условите во законот за прогласување на несолветност кај одредени единици на локална самоуправа, тоа да биде активирано. Инаку, според Државниот завод за ревизија, вкупните неплатени обврски на општините во Македонија кон добавувачите на крајот на 2016 година достигнуваат 82 милиони евра.